Со односот на стапките на преваленца кај мажите и кај жените со мултипла склероза изголемен во однос на последните децении. Според различни студии достигнуваат односот е 2,3 до 3,5 во однос на 1 во корист на жените. Ваквото зголемување на стапките на преваленцот се смета дека се должи на се уште неидентификувани фактори на од надворешната околина и од навиките во исхраната. Ефектот на полот врз клиничките карактеристики на болеста е се уште не толку јасен како на ефектот на преваленцата. Меѓутоа, се воочува дека болеста се јавува порано кај жените и дека е помала преваленцата на прогресивните форми на болеста. Напредокот во технолошките можности на генетските истражувања покажуваат дека генетските модификации можат да настанат под влијание на надворешните фактори, вклучително и еколошките стимулуси и хормоналните фактори. Влијанието на хормоните врз имунолошкиот систем и однесувањето на болеста е поддржано од истражувањата кои се правени во текот на бременоста кај болните со мултипла склероза. Исто така, неодамна се публикувани и согледувања дека во крвните садови во мозокот кај жените кои боледуваат од мултипла склероза постојат одреден тип на рецептори кои во услови на имунолошки напад, хематоенцефалната бариера ја прават приемчива на влијанието на медијаторите на воспалението.